Добар ден, Борче. Конечно добра вест за македонските стопанственици и за земјоделците. Косово ја тргна царинската бариера. Министерот за економија Крешник Бектеши што току соопшти дека косовската влада ги зела предвид аргументите на македонската влада за надминување на трговскиот спор. Инаку тој на петочниот состанок во Приштина му ги предочил неговите аргументи на неговиот косовски колега Хасани за да се повлече косовското ембарго, кое што како што сите знаеме нанесува економски штети и на двете страни. Предлагам да ја слушнеме веќе подготвената изјава на министерот Бектеши. Мерката е укината целосно. Ние како Министерство за економија би сакал да ја искористам приликата, да им се заблагодарам на косовската страна за разбирањето и со ова уште еднаш покажуваме дека нашите добри односи со косовската влада ги преодлабочуваме и во подобра трговска размена.